Кире Лазаров. 10% талент. 20% напорна работа. И 70% вода. Пелистерка. 100% живот. Со Филип Миркуловски сѐ е во најдобар ред, меѓутоа Стојчевски нема да настапи на утрешниот клучен меч против австриската репрезентација. Репрезентација која што добро ја познаваме, но која што многу напредувала за разлика од последните два наши дуели во кои што излеговме како победник пред една и пол година во Скопје и Виена. Никола Стојчевски, за жал, мечот против Чешка, што се однесува до твојот настап, заврши многу кратко, збор два за сериозноста на твојата повреда. Какви се и оние теоретски надежи да настапиш против репрезентацијата на Австрија во клучниот меч? Мислам дека препаната е во прашање, па и истегнав или ја скинав, не знам, утре ќе видиме на ехо, треба да помина 24 часа за да се види дали, подобро да се види на снимката, па утре ќе видиме, ќе знаеме дали е скината или не. За сега, за утре сигурно дека нема да настапам. Какви се твоите вибрации од досегашниот тек на турнирот, со оглед на тоа што за тебе ова е прво големо натпреварување тука во Скандинавија, која што ја познаваш многу добро, атмосферата, спортската култура и противниците? Уф, против Данска домаќинот и главен фаворит за освојување. Што знам, мислам дека можевме уште и подобро да изиграме, меѓутоа тоа е тоа. Не знам, се надевам дека со Австрија со една победа ќе се пласираме во другиот круг, па за понатака важно ќе оствариме главната цел за да се пласираме во другиот круг.